искрено мојот апел би бил и до министрот за финансии во моментов и до одредени членови на управен одбор, нека остане ваква ситуацијата, да не се антагонизира народ, да не се плаши народ, да не тераат нас да штрекуваме. Нека поминат изборите и после ќе седнеме на маса, т.е. ќе си седнати со менеджментот и ќе си видат кој како направил грешка, дали направил грешка и колку треба да изнесува медицински план. Но сепак во моментов конечна одлука штрајк да или не, не? Нема, затоа што нема одлука на управен одбор. Значи, за време на избори многу е тешко да се штрајкува, бидејќи немаш против кого да штрајкуваш. Тоа е првото и основното. Ние ако правиме нешто, треба да го направиме до 15 февруари. Ние последен пат тупо се излезе на протест во месец 11, кој имавме над 3.500-4.000 луѓе на улица, токму една од причините беше падењето на минимална плата од не само закон за административни, туку и закон за судска служба, обвинителска служба, извршување на санкции, закон за одбрана и така натаму, од сегде се вади минималната плата, за да не добиеме согласување во месец март, а функционерите пак да се добијат.